Над 150 натпреварувачи учествуваа на третиот натпревар во планинско трчање Градче Трейл Ран 2019, што во неделата се одржа на падините на Осаговските планини, а чиј организатор е Друштвото за спортови во планина МТБ Исток од Кочани. Должината на патеката изнесуваше 13 километри со вкупна висинска разлика од 660 метри. Учесниците трчаа низ прекрасните предели на браната Градче, селата Горно и Долно Градче, како и водопадите на Голема река. Трката има за цел да ги промовира убавините на Осаговијата, како и да придонесе за развој на планинското трчање и спортот воопшто, односно да биде поттик за младите генерации да се занимаваат со спорт. Слично на минатогодишното издание, и годинава имаше солиден одзив на учесници, што е извонредна бројка за ваков настан. Љубителите на природата и на планинското трчање дојдоа не само од Кочани, туку од Штип, Виница, Велес, Гевгелија, Скопје и други градови. Се надеваме дека од година во година сѐ повеќе ќе раснеме и не само оваа трка, туку ќе има и некои други трки со поголеми дистанци на Градче Трейл Ран наредната или идните години. Сакам да се заблагодарам до сите, значи, локални компании кои на некој начин, значи, го помогнаа самиот настан и, значи, најголема благодарност до сите волонтери, сите мои другари и пријатели кои што се дел од поширокото семејство на МТБ Исток. Како подготовка за планинското трчање, членовите на МТБ Исток се придружија на еколошката акција на компанијата Амфенол Технолоджи Македонија и Здружението Не биди ѓубре, при што паралелно со маркирањето на патеката ја чистеа околината на водопадите на Голема река, каде што поминува и самата патека на трката.